FPV Racing претставува first person view тркање. Добиваме слика од дроновите, за да можеме да ги поминуваме препреките како капи, пилони и така натаму. На крај трката ја добива тој што ќе извози најдобро време или тој што ќе успее да заврши прв или да го помине финишот прв. Се викам Ѓорги Синадинов, возам дронови, тоест летам од 2014. Технологијата е уште нова, не е многу достапна кај нас. Условите за летање се добри, значи имаме спортски аеродром Стенковец. Моментално од Македонија сме четворица кои што се рангирани на светско ниво, со тоа што најмладиот, Бојан Ников, е 16-то место на официјалната листа за 2017. Не треба да си физички развиен за да го практикуваш, но е фино да е човек веќе надвор, да во природа да се дружи со истомисленици, тоа е доста релаксирачко чувство и се граничи веќе со хоби. Јасно се дефинирани границите помеѓу хобисти и комерцијални пилоти, летање на спортски аеродроми, не поголема тежина од 500 грама на беспилотното летало, не поголема брзина од 80 метри на секунда. Снимките од дрон се користат за многу работи, не е само за видео, има фотограметрија, има надзор на термални цевки, генерирање на 3D модели. Дроновите се користат за многу добри работи, имаат многу голем потенцијал. Институциите треба да бидат тука, да не пратат и да ни овозможуваат да бидеме во тек со технологијата, и тоа е за доброто на сите.